sve što treba da se slučí, jer se slučí koga daje. Može denes, može utre, samo jeden Gospod znaje. Čovjek saka se da ima, ama se za site nema, što je ova teška bolest, da se graba, da se zema. I ja sakam da sum gore, ama dolu kojke preta, darba treba gore mene, samo umo, sam mi leta. E jasni sum roden baksus, od nebo padna za breme, toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smislam ne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Lele majko što me rodi. Kako nekoj drug što saka. Mnogu smetki džebotenog, što li prvo da se plati, sajmi velatno i dolgot, mora jednaš da se vrati. Džabe ti je srce polno, nikoj srce ne ti bara, sekoj lice ke ti plesne, ovo je sve govrti para. E jasni sum roden baksus, od nebo padna za breme, toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke svi slavne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Lele majko što me rodi, lele majko što me rodi. Mnogu sakam da živeam tamo, mnogu. So kogo? So tebe. Ke si posadim jedna gradina, ke si kupime mreža i ke si fakjame belvici. Ги обожавам. Малку валкани во брашно и подпечени во рерната. Владо. Тато, што овде? Поете така, наминав. Повели, седни со сузето сум. Гледам, гледам, да. Повели, навистина ќе ни биде мило. Со тоа семејство не сакам да имам ништо заедничко. Тато, мислам дека разговаравме и се договоривме. Ништо не се договоривме, дете мое. Ништо. Ова не е од вчера. Тато, тоа се ваши работи, ова се наши работи. Јас ја сакам и тоа ми е најбитно. Ме разочара, да знаеш. И ти мене ме разочара. Чекај. Чекај. Аристај. Шо? Дај ми раката. Селки, кај се раката? Ај, остави. Не ми ја чекај. Дај ми ја. Аристај. Имаш кувет. Кој? Кувет, викам, дали имаш. Абе, кое ти има? Децата, бе, бе... Абе, децата не излегоа, децата не. Абе, ако губат први час... Абе, нема да губат први час. Не прашувам, имаш ли кувет? Абе, Везо, каков кувет се? Пари нема. Не удри клоцата клоц од работа, кувет. Мислите, на нервна база ми е ова. На нервна? Да, исправи се малку, види ко муло сам си. Дај, растрчај се малку, ни зборов, молим, ризите, па тоа го прави цел поштен народ. Ти кеш? Па, се разбира кој може. Ризите, ќе удрам еден туш. Сега? И те чекам. Ризите. Удрява ладен туш. Направив една глупост. Не ми се оди на работа, знаете какви се колегите. Добро, добро.
Не сакам да се мешам во вашите службени односи таму. Не ме интересира. Со Милка сме генерација. Заедно студиравме и сега... Многу е непријатно што излезе една ваква ситуација. Ме подкупија и во последно време не знам што ми е. Ја знам. Јас. Такви како тебе не се за во болница. Јас да ти кажам. Абе, човек си ли пес, бе? Си се фатил со двете колешки таму, се моткаш со две-три жени во исто време. Кај го има тоа, бе? Па и соседкава наша, фризерката, Верче. Маре, маре, опасен си. Ајде, фаќе вратата. Чекај, бе, сега ја фатив. Фаќе вратата, ајде! Ајде, што не види сум за никаде, бе, фаќе вратата, тама, ако ти ја опнам една... Не бој да креваш рака. Што, бе, не бој да креваш рака? Адвокати има, бе, со лопата да ги нити, одам кај друг, бе. А оди, бе, ако не, што се дошло кај ме? Има адвокати други. Кој ти е овој? Не знам кој е. Еве и вакви крепи дуњава. Му тутнале синче како пекинезерче, а синче во 19 години, шарпланинец. Седи. Не ми се седи. Слушай, благе, ако си дојде на закавга, те молам не почнувај. Те молам. Еве, бацувам крст. 3 месеци до жена не сум се добро. Слушај, вам се. Сакаш додиме в село, ама сами. Сака. Сака, убав на дедо тој. Дедо ќе купи едно магаре и секој ден планина. Секој е сабај, под дрва. И печурки ќе бериме. Добро? Ама сега ми се лиже сладолет. А, мам бе, му се лиже сладолет. Дај автомобилите. Паркирај тука. Танг, панг. Качувај се. Ај. Така полека. Оп! Добро. И види, бабуце, ако сакаш магарето да тргне, му велиш. Уш! Уш! А ако сакаш да ти застане магарчето, му велиш чуш! Чуш! Оп! Кочи дедо Живко! Дали магарията лижат сладолет? Ау, незгодно прашање. Абе, во дупени дупенски магари не сум видел да лижат, а некој други можна има. Има ми се чини дека има. Ајде, оди ме! Оди ме! Ајде ме! Чуш! Дедо има куп. Опа, Милче, каде бе? Таму каде што треба. Ау, сега во ниједно време. Е, сега, сега. Нервозна си, а? Многу. И шо ти стана сега пред детево, најде да збеснуваш тука? Одам да расчистам некој работи. Живко, ова атмосфера... Одам кај Бошко да му кажам, па си збора. Остави ги работите, јас да ги средувам, бе. Што има да се меша? Ти да ги средиш? Јас сам и кој? Она мата ми се тупоса вчера на работа. Се расфрла со пари, ми мести некој афери. Слушай, не можам да дозволам една капанска роспијата. Абе, чекај, чекај, ало, те молам, што е сега? Абе, да не беше дете, ќе ти кажев, ја, сај. Кој си, бе, ти? Кој си? Баксус. Невиден баксус. Те молам, ушти ми го вратот. Ми проработува спондилозата на третиот вратен пршлет. Добро бе, има ли некоја болест што не се пикнала во тебе? Еле бе, како? Како ќе му излезам пред очи на Драги? Само Драги, немојте молам. Од него, пата, колко одинус ми откажува? Само да знам. Од каде те извлекува? Од каде? Од некоја сликовница? Гулабар сум. Што? Невработен гулабар. Гулабар? Има 30 гулаби. Ми остана уште еден. Си пробала супа од гулаби? А, гулабар, мајко моја. Абе, јас очекувам пиштолджија, бе, тепач, уличар, а тој гулабар. Морам некого да убијам, морам. Те, молам, извади ми го ножот на грлото. Мокр. Обилно мокр малимбички. Мочко, еден. А ваму, слушам,
Си бъркал всекакви типови. Рашум си правил по скопските дучани, а? Бъркам мачки. Що? Бъркам мачки. Ми ги ядат голабите. Така падна война само послух. Сите конзерви и пърщети ми се история на глава. Така ме фати. Шитай. Айде. Кай си, бе, драги, бе, кай си. Немой да си ме допрела. Господине, драги, знаете ли како функционира нервниот систем кај глупците? Ми мириса на моч. Епа тоа да видиш, мене нервниот... Шетај, ставре, шетај. Ставре, шетај, ставре, шета. Ставре, шетај, шетај, ставре, ставре, шета. Ви дојде Живко, ви даде по 100 денари и од вас направи мајмуни. Да, добро. Бате, драги, господине, драги, господине, мислам дека кај вас се е така испланирано, се е по планот, нели? Нема емоција, бако. Имам чувство да потигам. Немој да ми се лигавиш. Требаше да завршиш работа за која што си платена. И точка! Е баго! Да, да. Ама срцето не знае за точка. Сака неќе. И може ли некоја да му одолее на Живка? Може ли? Тикви може. Савре, шета, савре. Шета! Да ги расчистиме сметките. Ето, пак. Да ги расчистиме сметките. Пак нема емоции, пак нема емоции, нема чувства. А јас сум влюбена во Живка. Јас го сакам. Со 300 препораки стигна до мене, знаеш. Ќе го убијам. Со невидена страст ќе го убијам. Само тебе да ми ти е токму, само тебе. Те молам, признај ми. Признај. Дали некогаш си сакал искрено? Ама, наискрено, си сакал. Тикви си сакал. Сите твои приказни за големата љубов и кончето пред кое си се крстал, се само приказни. Си вообразил дека знаеш да сакаш. Баго, гулаби што се гулаби, па се сака. Станот ви го откажав, да знаете. Ај, оди си со здравје. Со твојата себичност, Баго. Парите, се разбира, ги... Ги потрошивме. Бате, Живко ни ги собра на карти. Баго... Добро вечер. Море, не било лошо овде во Станчево. Повели, бе, повели, влези. А не, за на врата сум. А, стројник, а? Војник. Епа, ајде, кажи во што имаш. Слушај, Бошко. Живко мој има жена, две ќерки, зет, внуче. Значи не е разведен, не ги има расфрлано децата овде онде. А не знам дали знаеш ти, со маца твоја, отидовте малку предалеку. Значи маца моја ви е трн во окото, нели? Епа сега јас да ти кажам дека ако не беше таа маца, ништо немаше да имаме. Се ќе пропаднеше. И фирмичето, и кафанчето. А тој твојот економист, магистер по економија, може и вода да ја носи. Е, тоа е вистината. Човеку, се расфрла со пари. На еден мој колега му дала 3000 марки за некаква афера. Се здружила со драги. Добро, како не можеш да ги разбереш работиве, да ги споиш? Кај мене се е под контрол. А. А она смешна работа со киднапирањето.
Добро, ти ги виде киднаперите? Ха, киднаперите, што ќе ми... Важно ми се врати здрава и жива. Да? Да. Ама некој не може да спие по цели ноќи, го фаќа срце. Добро, сега ме влечи за јазик. Епа, тој што не може да спие, тој само се мота околу бившата жена моја како кутре. А мисот Дупенски е, како да ти кажам, мит. И за таков мит можат да се лепат муви само како батета Живка. Јас фала му на Господа, се куртулив од тој мит и сега ми е равно, се ми е. Предпоставувам ова ти е како крај на разговоров. Еми, така некако. Слушај, Бошко, овде не се работи ниту за пари, ниту за слава. Се работи само за обичен селски инат. Знаеш што, магарето е веќе на мостот, само треба некој да го турне. Добро, ако е Живко мој магарето, јас ќе го турнам. Ама ако си ти, да знаеш, веќе се давиш во реката. Сестро, знам да пливам. Късмет, стамена. Ти го лапнав. Ей, сега јас тебе треба да ти ја лапнам, кралицата. О, големиот газда. Бате Боле се сети на нас. Кој бевте вие? А? Братот и сната на батета Живка. Како да ми е познат нешто, човеков? Да повелете... Недела овде ќе има свечено отворање. Дамин гамбит. Ова нема да се вика ДД, туку големо Б. Б? Ке отвориш нешто за Буда ли? Ке свири симфониски оркестар. А јас и Ристо мој ке пееме ари, а? Вие поебате под пенџере. Ке ги мерите улиците. Ако сакате да бидете успешен бизнисмен, треба да превземете конкретни чекори. Токму така. А тоа е како прво, да го нема братот на Живко и Сната, т.е. нас. Вас бе, вас. Да ви викнам такси? Сега овде доаѓа синот на Маца, а? Тој. Ти го тупоса. Ми го тупоса. Задоволна? А да прошетаме до Подмочани, да ти удриме едно контрабајање, да си дојдеш на нормала. И за таму е Живче ваш. Одете, носете го, лечете го. А да ти удриме едно молење, Веса моја и јас, а? Ајде, со моја. Аман заман, имај милос. Аман заман, аман, имај само милос. Само ти и никој друг. Ајде, не току се глупирајте, ајде. Ајде, доста, ајде. Аман заман, имај милос, само ти милос. Аман заман. Вие на вистина сте ненормални? Се откажувам од брат ми.
се откажувам милост, милост, нека се смилува твоето големо и дебело срце. Престанете, ќе дојде синот на Маца. Не гледаш дека се заебаваме со тебе? Бабе, не си свесен колку си смешен, бе, Бошко. Не си свесен. Ајде, бе, со стани, со ним стани. Гниди. Бате Бошко, почна да ти функционира симфонискиот оркестар, падна диригентот, синот на Маца. Каде е тата? Не знам. Излезе. Пак сте се карале. За да се караш, треба да имаш човек пред тебе. Сега тато има проблем и не е повеќе човек, нели? Мамо, извини, ама многу лошо си поставена. Мислам дека... Отидов да спасам што може да се спаси. И што дознав? Што до... А не е важно. Извини, Сузе, малку сум нервозна. Постојано се обидувам да почнам разговор со тебе, ама се откажувам. Милион работи сакам да ти кажам, но кога ќе те видам... Никогаш не сум те почувствувала како мајка. Да не сум посвоена. Сузе, ајте, молам, не збори глупости. Од вашите проблеми не можам да стигнам да си ги средам своите. Мислиш, мене ми е лесно? Пред дипломирање сум. Владо на Чишко, драги, кој е вашиот проблем? Нема проблем. Вие сте проблемот. Што, Владо на Чишко, драги? Тато имал проблем на работа? Имал. Па нека се откачи од тој Бошко. И да не работи, нека земе неколку месеци одмор. Сузе, те прашав нешто. Чув. И? Ја знам твојата реакција. Знаеш, Сузе, од тоа наше немешање во вашите интимни работи дојде до... Добро, виде што се случи со сестра ти? Виде? Знаеш, човек и во љубовта треба да биде рационален. Гледам колку се била рационална. И ти сусреки со тато и тато со тебе. Мамо, не се работи за рационалност, туку за глупости. Глупости, а? Чичко ти, драги, не сака да чуе син му да има нешто со нашето семејство. И тоа за тебе се глупости, така? Го сакам. Сакаш да ти повторам 10 пати дека го сакам? Исто како што ти си го сакала тате некогаш. И што сега? Само ова сакам да знаеш. Дека кој ќе застане помеѓу мене и Владо ќе се изгори. А најмалку очекувам ти и тата да се изгорите. Сваке, добар ден. Извинете, не го чув звончето. Ова е Спасе, мојот нов. Сигурно Живко ви кажал. Спасе. Новинар во пензија и познат колумнист. Ова познат, сватете го како шега. Јас сум Милка. Повелете, свеќе во е за вас. Благодарам. Повелете, седнете. Ајде, Спасе. Така. Ги завршивме формалностите. А каде е сватот? Купи овци. И се дружи со нив. По препорака на лекар. Живот. Сваќа се шегуваш или... Сваќата се шегува. Јас тука не гледам шега. Овците смируваат. Пасењето овци и броењето овци е како седатив. Знаете, во последно време и јас се чувствам доста вознемирен. И најмала возбуда предизвикува кај мене бура. Е, сношти. Има вгушење, притисокот. Спасе. Не ви е лесно со оваква млада и атрактивна женска, господине Спасе? Денеска
Nikomu nemo je lesno, draga Milka. Mala kuća vredi polovina milion marki. A ja živem v garsonjerata na moja ta Martička. Snošti. Ki mi padneše tavanot na glava. A to je ja tepal ženom. Užasno, draga Milka, užasno. Da. Svake nije dojdovme službeno. Ja prodavame kućata. Pa rešivme prvo vam da vi je ponudima. Ima dva vleza, dvor, a znam deka svatot mnogo saka dvor. E svatot saka dvor, ama se potroši za ovcite, svatot. Znajete, ja sonuvam državi. E, snošti go sonuvav Honduras. So parite od kućata, sakam da pojedeme vo Gvatemala. Tamo da umram, во рацете на мојата мила Мартичка. Интересно. Во Гватемала. Сваќе, кучата е со два влеза, два петособни стана. Да си се приберете со сватот убаво, па со керките, па со блаже мој. Овој муабет треба да го направите со овчарот. Во него се парите. На вистина, ви се восхитувам. Вие сте необична жена. Парите се во овчарот. Прекрасна. Овчар купува куќа од половина милион марки во Скопје. Ту не ве понудив ни со пијалок. Ни тргна му аветот. Одлично ни тргна, сваќе. Спасе, ајде станувај. Ајде срце мое, злато мое, ајде си одиме ние. Поздравете го сватот. Колку ке беше убаво да беше тука. Вашиот маж прекрасно свири на гитара и многу убаво пее. Спасе, тргнувај. Повелете и друг пат. Дедо, шо бе ти тука? Тука? Абе, шо би вака ми личиш како спајпуче нешто да не те избркале од дома, море? Многу интересна приказна чув за тебе. А, знам. За овците? Си купил овци. Овци купив, да, точно, ама ги паса други. Ајде, ајде, најди и мене да ме... Зете... Шо е? Зете, дојдов да те приберам. Врие и кај мене, и кај тебе. Она, керка ти Милка, значи, не сум видел поамбициозна жена. Наумила, брате, да ме спасува по секоја цена. Демек, ја сум малоумен, а? И Живко си купео овци. Хајде со здравје. Овци. Овци, овци. Ама овци не се пасат во зоолошката градина. И што си запнал овде, то овде. Ти извадија 300 муабети. А, многу ми е гајле. Шо му абети, дека су малу нетокму, така, мрднат. А мислиш ме не ми е лесно? Еш, заглавив со таа учителката. Пензионерката. И? Баба ти секој ден оди в црква и се моли да ме сгази воз. И, некоја сладка болест, бре. И би јако да нека те сгази воз, шо? Ама... Не е страшно? Ама со нервите сум за никаде. Тука ми те чека. Со нервите, а? Со нервите. Дај ми. Погледни сега, бак. Види ги малу.
Гледај убај на ведедо. Да. Гледај колку се убави. Да. Затворени, арнама многу спокојни. Не им дава гордоста нивна, некои обични мочковци, разноразни, да помислат дека им е тешко. Јас овдека, оваа гледка, абе, се преродува. Се преродува просто. А и ти, дедо, работите, гледај ги малку по вака и ќе дознаеш вистината на животот. Добро, ти секој ден доаѓаш овде? Секој ден. Секој ден. И третманот е овај. 30 минути кај елените, 20 минути кај фазаните и 10 минути најзначајни кај мајмуните. После тоа сум како нов. Земи. Да. Земи, не гледај ме. Зете? Да. Зете, овие работи не ми се допаѓаат. Секоја филозофија си има своја вистина. А јас, мојата е најдов тука, во природата. Шо е се? Јас дадов збор. Морам сега веднаш да те однесам дома. Каде дома? Кај учителката? Не. Каде? Кај Милка и кај бабата. Оу, кај тие две ламји. Не чекаат. Да, да. Не чекаат. И јас ќе се извлечам од калта и ти. Таков ја договорот. А јас и ступручив, дадов збор, се направив голем маш и сега те молам. Ајде. Добро, те разбирам. Ајде, еве и времето ми истече, терминот е завршен. Одиме, ајде. Па знаеш дека ќе дојдеш. Јас многу те сакам тебе. А луѓето што ги сакам, никогаш не ги оставам на цедило. Одиме. Ајде, чек. Шо? А како беше дозата? Дозата 30 минути кај елени. 20 минути кај фазаните и 10 минути кај мајмуните најзначајно. Ајде, одиме. Од утре заедно ќе си доаѓаме. Ајде, ќе доаѓаме. Дедо, да се освежиш нешто, сокче. Ако пијам, ќе пијам вода. Ако да? Да ве чујам. Ајде ти, стариот. А не знам како да почнам. Море знам. Зетот ја во право. И од сите ваши приказни нема ништо. Чекал да умре лавот, да го одерат и тој да ги плаши децата. Ама сега приказната за овците не е тази джанам, така? Мамо, немам повеќе сили да се расправам за глупости. Добро, ајде да излеземе малку. Јас денеска морам да расчистам со татко ти. Ти имам за сведок. Бидејќи двете страни категорички се држат за истиот исказ, работува за насуд. Добро, како не ти е срам пред децата да се глупираме на овие години. Малку си имаат проблеми, па сега и ние со нашите. Три пати те виделе како излегуваш од кај учителката во ниједно време. Те виделе! Признај! Мамо! Живко, ајде да одиме малку во кујна, те молам. Ајде. Ајде. Светот е во криза. Ајде те. Да. Во криза. Со часови се звери во мајмуните. А ти овде ми измислуваш некакви афери. Не, бегај. Треба да им се најдеме на децата. Ајде не бегај од темата. Ама, баш. Ма што сакаш ти од мене, бре? Што? Кажи. Да признаеш. Да ми се извиниш. Добро. Е, признавам и ти се извинувам. Задоволен? Вечер да си го бараш чарето. И да не си ми тропнал на врата, 10 сукала ќе искажам од тебе. Чао. Швалеру. Hmm.
te žene fatile. Haj, bela. Kaj se ovije? Sigurno za Milane. Ej. Majka mi deneska toliko me iznervira. Nja be, koga ke počne, ne zastanuva. E ta mi beše kapak. Ave, Milče, i ti nekako me zbuna mene, da bidam iskren vaka, se zavarte kon mene za 180 stepeni. A ne li je malko mnogo, a? E pa izgleda starejam, Živko, starejam. Milče, zlato moje. Ave, stareve, dvajcata, begajnje nema, nema. Не знам. Синоќа кога стана од кревет и кога замина на полноќ, ми дојде многу тешко и сватив дека што правам јас, се и наетам со тебе. И сватив дека не смеам да ти се мешам во твоите работи. И сватив дека... дека те сакам сега што. Абе, Милче, моје Милче. Па и јас те сакам тебе. Но губаво знаеш. А понекогаш ми е жал за тебе, ама те сакам много. Туку додам да видам овие старциве да не направе дедо некоја глупост, па да се чешламе после. Се враќам веднаш. Аман бе, што се... И куќава се распаѓат веќе. Ај како било. Ти не беше трета смена? Се заменив со колегата. Без моје знаење, така? Добро, не те разбирам. Ти или си чудак, или си лудак. Видете, шефице, јас решив мојот однос кон вас да го градам на малку поинакви релации. Море. Ти да не влезе во политиката, а? На ова прашање нема да ви одговорам. Аха. Инаку што се однесува до вашиот сопруг Живко, тој полека, но сигурно станува медијска славна личност. Не знам дали ја видовте фотовеста во нашиот најтиражен неделен весник? Каква фотовест? Живко обесен на решетките кај мајмуните во зоолошката градина. Аха. Туку... Мани друго. И тој нас не подучува како да ги смириме нервите по брачниот бродолом. Мислам дека вашата домашна брачна психоанализа би требало да се патентира и да се извезува како наш најпознат артикл. О!